бев сигурен дек што ќе биде тешка утакмица и што она не беше као лани. За лани нешто се случило, ја појма нема зашто. Играли на гости много слабо. Рене Карлёве, не сега овој сезон играет генерално добро и очекувал таков тежак надпревар и та разлика која на крају она беше потешка утакмица од тој разлики што на семафору. Да, нешто не функционирало како што треба и Рауль пронинел одбрану на 5-1 и все мало по мало и почнело да функционирать. Да, и сите ние сме срекни за тоа што они тука и видите каква атмосфера во сале. И 60 минут момци певали не само они, а цела сала. И зато и на крају та разлика која имаме, это све, тоа све навивачи наши. Сакам да мислим за секој посебен, например, не на којем месте сега моментално, а секој надпревар излази да победи. А како ќе биде на крајот, ќе видиме. Знам да пријатно што сега на первом месте. Ама стварно да кажем нешто посебно, затоа што сите знаеме цел која сакаме и да не е уште многу чекаров.